Сурова ечеше од рано наутро во Делчевски Ѕвегор. Суроваскарите со зурли и тапани им посакаа на ѕвегорци сурова, зелена и здрава стара нова година. Едноставно прослава на Нова година. Значи, тоа е ударната работа. Прослава на Нова година. Денеска е 14 јануари. Или по стариот јулијански календар, денеска е први. Ѕвегорските суроваскари оваа година преку вековното живо наследство Сурова, со свадбарската поборка и театарот на отворено под маски, го посетија секој дом во селото. Оваа маска претставува како стар дедо со вила кој ги брка и ги боде духовите и бегаат од него. Да, секако секоја година и ми е голема чест што учествувам во Ѕвегорската сурова. И сѐ додека постои традицијата, ќе одиме на Ѕвегорската сурова. Денеска е Василица, голема сурова, сме се собрали овде 40 души. Има јадење, пиење, пари дава се то, баркет и здраве, сѐ да има. Новата генерација суроваскари им дава надеж на старите дека оваа традиција во Ѕвегор има иднина. Јас сам најстар од суроваскарите. 70 години. По Сурова одим, па, 50 години сигурно. 70 години сам, наследил сам од деда ми. И сам кренал од 10 години на Сурова. Само во Делчевски Ѕвегор, за разлика од другите краеви на Пијанец, овој обичај се изведува на самиот ден Василица. Инаку свадбарската поворка има богатство на маски, кои имаат специфична улога, а според богатството на маските, овој обичај етнолозите го нарекуваат и пијанечко вевчани. Традиционални маски се невеста и младожења, мечка и мечкар, мајмунка, потоа има данокчија, па има суроваскарска војска, тоа се белаци со дрвени калачки, така се викат тие сабјите, калачки, дрвени калачки, пепелаши, имитација на пушки и фрлат пепел. Значи, тие ги заштитуваат суроваскарите. Оти. Веселата свадбена поворка завршува со богатиот свадбарски ручек, подготвен од кумовите. На ручекот ќе се открие невестата и ќе паднат сите маски од годинешнава Сурова.